Ferro pra seleção. E os dois. Бидејќи сакам, ова е само едината на Македонија. Друга едина Македонија веќе нема. Со денешните одлуки на мислокажувањето на изборот од комисија дека во Македонија има 2 милиона и 4000 гласачи, навистина не можам да верувам во некоја иднина која ќе биде реална за Македонија. Граѓанската иницијатива, протестирам, не е за СДСМ или ДПМН. Граѓанската иницијатива е за сите граѓани на Република Македонија да се спаси криминалот, да се затворат криминалците и да се вратат парите на сиромашниот македонски народ. Ова е вистината, значи, еден разумен народ може само да излезе на избори и да ја даде поддршката на владата. Значи, кој, како, зошто, тоа секој може да си го каже на избори. Затоа сме независни, затоа сме луѓе, човечни, што треба на вистина да бидеме како што налага Европската Унија, со разумни мисли да излеземе и да си го дадеме гласот.